Еколошките, економските и социјалните аспекти на земјоделството на локално, национално и глобално ниво ги вклучуваат во себе и органските производители. Конвенционалните системи на земјоделско производство често предизвикуваат нарушување на здравјето, загадување и штети во животната средина, како и осиромашување на почвата и нарушување на природната рамнотежа, пред се поради интензивната употреба на синтетички препарати кои го форсираат производството на неприроден начин. Реално зборено се подобрува квалитетот на живот на самиот производител и на неговото семејство, и тоа од неколку аспекти. Прво, бидејќи со органското производство ќе оствари повисоки приходи. Односно, цените на органските производи знаеме дека во просек се 25 до 30% повисоки од цените на конвенционалните производи. Второ, секако би било она што може би е најзначајно, нели, здравијето, односно, на како на самиот производител, така и на неговото семејство, а и на крајниот потрошувач. Експертите велат дека во трката за заработка и што поголемо производство, честа е употребата на препарати и техники кои директно влијаат на загрозувањето на човечкото здравје и на животната средина. Кај кои што здравствените проблеми кои што ги имале додека произведувале конвенционално, драстично се намалуваат или сосема исчезнуваат откако започнале со органски начин на производство. Значи, оној кој што е најзасегнат, да речеме, и чие што здравје најмногу трпи ради примената на препаратите, е самиот производител, бидејќи тој е најмногу изложен на препаратот додека истиот го аплицира на површините. Значи, здравјето на производителите на вистина драстично се подобрува и ги нема проблемите кои што претходно ги имале. Понатамо, секако, здравјето на членовите на неговата фамилија кои ќе ги конзумираат органските производи, и на крај здравјето, нели, на потрошувачите, каде што, односно, кои што се крајна цел, нели. Поради недостаток на домашно производство, процесирање и пазарна инфраструктура за органските производи, увозот на органски производи е доста застапен, велат експертите. Во оваа насока се креира ситуација во државата покрај своите одлични можности и услови за производство органска храна да станува увозник на органски производи. Од тука експертите велат дека масовното органско производство е еден од предизвиците и можностите за понатомошен развој.